Кој е твојот омилен кадар од Струга што заслужува да влезе на филм? Мостот на поезијата со устието на Дрим. Кој звук би оставила таму? Звукот на браната. Цела река Црн Дрим со сите мостови. Наравно мост, зато што е мост симбол, клавир, оргуља, нешто тако. Да није само и лепо, да буде и мистично. Охридското езеро како се влева во Црниот Дрим. Пливалиште. Затоа што имаш езеро, имаш кафе, имаш сѐ уедно. Кој звук? Звукот на тишината. Кадарот би бил отварање на Dream Short Film Festival. Dream Short е пресуден за филмска писменост, ширење на филмска уметност и разбранува културната сцена во Струга. Би го ставил звукот од аплаузот после премиерата на филмот на Трифо. Делот каде што се влева реката, жуборот, тоа шуштење. Логично, да. Па може да е кадарот кога нашиот режисер Трифон Ситниковски тука добива срцеви удари на клупата. Добро. Парков многу го сакам и ради Dream Short. Паркот на поезијата. Да. Како свири Дина Јашари. О, кадар со музика на Дина Јашари. Внимание, зборуваат граѓаните!